Кој контекст би ја прашала професорката Ачковска како гледа на поимот заедничка историја? Дали трагањето по заедничка историја значи нашата држава и наука комплетно да ги прифатат стоелиштата на бугарската историска наука? Затоа што, видите, самото споменување на македонско малцинство во Бугарија се сваѓа како провокација од македонска страна. Секивам кога 2001 година... Се сеќавам кога во 2001 година заедно со колегите тука Миновски и со колегата Танасовски бевме во Софија на една научна конференција и тогаш направивме обид како историчари да воспоставиме некаква комуникација со нашите колеги од филозофскиот и од историскиот факултет во Софија, кој секако оди многу тешко токму заради ова заедничка историја. Еден од присутните на конференцијата ми каже: «Во госпожа Ачковска, ние сме сшти народ». Ја му викам: «Да, ние сите сме македонци». «Не така, не така». «А зошто не така? Ако сме сшти народ, можеме да бидеме и сите македонци». Значи, тоа не се прифаќа. А како можеме ние да прифатиме заедничка историја со луѓе кои не прифаќаат дека сме ние македонци? Значи, кога се зборува заедничка историја, тоа е многу убаво вака декларативно кажано. Цела Европа има заедничка историја, Франција, Германија има многу заедничка историја, но кажете му вие на некој француз дека е германец, па видете како ќе помините, или пак обратно на некој германец дека е француз. Значи, тоа е заедничка историја, е нешто многу погубно. Ние треба да се откажеме од собствената историја, од собствениот идентитет во наводна некаква заедничка историја. Да, ние имаме заедничка историја, имаме заедничка историја на освојувачи, на окупатори и окупирани. Значи, мора да се разграничи кој бил окупаторот, а кој бил окупираниот и завладеаниот. Значи, тоа е таа заедничка историја, ако мислат на таква заедничка историја. И во таа заедничка историја пак има за разграничување кој што бил во таа историја и во тие историски настани. Често пат исто така во дискусија со бугарски колеги ми кажуваат дека па фактите говорат че сте вие българи. Викам, ние историчарите, срамно е вие како историчари да кажувате таква работа, бидејќи методологијата историска отишла многу напред. Ние не зборуваме за фактите, односно дека во еден документ пишува дека мојот дедо бил србин, 10 години порано во истиот документ бугарите му пишувале во првото бугарско дека бил бугарин, во второто српско дека бил србин и така натаму, па потоа македонец. Значи, тоа не е факт. Факт е дека тој секога се чувствувал македонец и затоа во историската наука не се утврдуваат фактите само како голи факти, туку се бара патот на настанување на фактот. Во која држава, во кој историски контекст, за кои потреби, зошто настанал тој податок и тој факт. Кога така ќе се постават историските прашања, тогаш ние не сме сшти народ, туку сме многу различни како народи со свој идентитет. Но, една ми е поентата. Јас не сакам да се враќам во 19. век. Ова што го прават сега председателите, односно премиерот и председателот на Бугарија, е нешто враќање во 19. век. Враќање во Стан Стефанска Бугарија. Значи, бидејќи прво Бугарија влезе во Европската Унија со празникот 3. март, со празникот на една романтичен сон, на една националистичка фикција. Европа, кога ги примаше, требаше да им каже: «Вие со тој празник имате територијални претензии кон три држави на Балканот. Како можете со тој анахронизам да влезете во Европа?» Првото прашање е тоа. И секако се надополнува ново што го кажуваше претходно колегата Миновски, дека нивната стратегија од тој романтичен сон за Сан Стефанска Бугарија до денес воопшто не е променета. И ние не можеме да имаме заедничка историја, бидејќи сме ние македонски народ, македонска нација, македонска држава, која не се родила, мојот дедо или прадедо, или не се родили 44-та година, туку генерации на назад во нашето колективно паметење гинеле за Македонија. Прво за нејзината автономија, како чекор од македонска независност. Ние можеме да имаме заедничка историја и со Грција, заедничка историја и со Бугарија, и со Србија, со цел Балкан можеме да имаме заедничка историја, но мора да бидеме респектирани како македонски народ, како македонска нација, со свој посебен македонски јазик, со свој корени, со своја етногенеза
посебна и многу различна од етногенезата на бугарскиот народ. Значи, да, за заедничка историја на цела Европа, за заедничка историја на цел Балкан, но во таа историја сакам да бидеме респектирани како македонци, како македонски народ со своји корени, традиција и со свој посебен идентитет. Ако не ви го признаваат јазикот, ако не ви го признаваат името, идентитетот, историјата, за каква заедничка историја се работи? Значи, се работи, вие избришете вашата историја, од денес вие сте бугари и се она што гинеле вашите дедовци и предедовци зова Македонија не постои, вие сите сте се бореле за Бугари и ке постоите како Бугари. Таква заедничка историја никој не може да ја прифати и не смееме да ја имаме. Да. Вот, морам да забележам дека деновија многу некој... Во овие денови многу некомпетентни лица со изјави во медиумите вршат неправилни спореди и внесуваат дополнителна конфузија околу целата тема. И уште едно прашање до професор Ачковска, ваш коментар околу онаа споредба за германското-француско помирување после Втората светска и да се поврзе со македонско-бугарско помирување. Можна ли е таква споредба? Значи, јас сум многу отворена како дух, би сакала да има такво помирување, да не живееме во 19. век и во Сан-Стефанската фикција на таа денешна надворешно политичка платформа на Бугарија, да бидеме во 20. век, каде како братски народи ќе си ги подадеме рацете и ќе гледаме да ја градиме економијата, заемничките врски, нешто сосема друго, да градиме иднина за нашите генерации. Но не можеме да градиме иднина додоколку не си ги почитуваме корените. Кога се работи за француско, германското помирување, јас веќе претходно кажав, тоа е нешто сосема друго. Значи, никогаш не станува збор тука за спорување на идентитет, за спорување на јазик. Замислете се, јазикот е нашата татковина, нашето постоење. Ние без јазикот сме ништо не постоиме. Таму нема таков спор. Кога би се подпишал еве договор да стои дека на македонски, на бугарски јазик се подпишува. Зошто нас од национален јазик да бидеме свесени на јазик кој постои во уставот? Значи, тоа се работи кои многу суптилно ни се промовира, ние фактички да немаме свој национален јазик, туку да биде некој јазик во уставот. А од друга страна, ако се гледа бугарско-албанските врски уште од 59-та година, кога се кроја плановите да ја делат Македонија по Вардар, тогаш што е многу симптоматично, бидејќи сега се бара со другата платформа, не имаме и Тиранска, сега и Софиска платформа, се бара па да се воведе албанскиот јазик како втор јазик да се внесе во уставот. Тогаш, значи, што правиме? Тоа се тие работи кои се абсурди. Инако, кога се зборува за француско-германското помирување, дај Боже ние да имаме такво помирување, меѓусебно да се ги признаеме своите наци, своите јазици. Таму не е идентитетот загрозен ни од французите, ни од германците. Гледајте вие французите. Почна се од интернет кој беше на англиски превртен на француски јазик. Каков национализам имаат? Значи, љубов кон сосениот јазик, држава, нација, не даваат никој да им го загрози. А ние сме директно загрозени со негирање на нашиот јазик, идентитет, историја, име. Значи, има многу разлика во сето тоа. А дај Боже да сме како Франција и Германија, тогаш ќе бидеме ние најстрекната нација на светот, бидејќи сме како народ инвентивни, отворени, но тешко е тоа да се споредува. Значи, патот за Крушево минува низ Кавадаречко. Во смисла на помирување, треба ли бугарскиот и македонскиот премиер се поклонат во Ваташа, каде што и во 1943 година се заклани 12 момчиња од бугарските војски? Еден Хелмут Кол отиде во полското гето, се поклони, значи тоа е едно поклонување, доколку на вистина е почи, треба тие да признаат сите злосторства кои ги направили во Втората светска војна и дека во Втората светска војна немавме ние заедничка историја, туку имаме еден окупатор кој бил сојузник на нацистичка Германија и кој вршел злодела во Македонија. Доколку тоа се прифати како вака, па нека се поклона, но... Едно е вие да се поклоните пред некој споменик, било то пред спомениците на антифашистичките жртви, било на Илинден, но друго вие да направите тој празник да се девалвира како национален празник на еден народ, тоа е нешто друго. Значи, Илинден е светост на македонците. Нашите партизани, кога ја создава македонската држава во текот на Втората светска војна, гинеа со името на илинденците, гинеа со името на Илинден. И вие сега да кажете дека тој илинденско востание не е ваше, туку на некој друг народ тоа го направил,
Тоа се, мислам, тешки работи кои не можат да се прифата. Суштината е во тоа. А економски врски... И уште една работа сакам да кажам, дека најчесто собствените проблеми во собствените држави, балканските лидери ги решава со овакви историски хипотеки. Отвораат некои историски, и дури војната во Југославија беше отворење на гробовите меѓу четниците и усташите во Втора светска војна. Тоа се многу погубни работи. Историјата треба да биде учителска на животот. Како да не ги повторуваме тешките, страшни епизоди кои ни се случувале во историјата, а не некого да оценуваме и да принудуваме да биде она што не е. Мислам, тука има голема разлика. Значи, јас ќе се поклонам пред нивните херои, тие нека се поклонат пред нашите херои, ама како пред македонски херои, а јас таму пред нивните бугарски ослободители кои се така. Значи, тука мора тоа да се расчлени, да има меѓусебно почитување, а не вие откажете се од име, вие немате јазик, не е тој ваш јазик и така натаму. Тоа е нешто сосема друго. Има огромна разлика.